48 милиони денари Бирото за рамномерен развој ќе даде на општините од Источниот плански регион. Договорите ќе се потпишат во петок, најави од Штип директорот на Бирото Рамиз Реџепи. Во петок ќе потпишуваме договори со Источниот плански регион, каде што на овој плански регион, каде што ќе бидат опфатени сите општини на овој плански регион, 48 милиони денари. Иако е време на криза, владата, значи, дава напори и одвојува средства за капиталните проекти, така да во тек се и форумите каде што и идната година ќе делиме средства за развивање на планските региони. Исто така со општина Штип имаме потпишани и други договори што во иднина градоначалникот ќе ги прави сите јавни набавки потребни за да можат да ги реализираат другите проекти. Во меѓувреме, со домаќинот, градоначалникот Иван Јорданов, Реџепи изврши увид во финалниот дел од асфалтирањето на дел од регионалната делница Шашаварлија – Кошево – Почивало. Се асфалтира должина од 1 километар. Вредноста е 5 милиони денари. 4 милиони денари се од Бирото за регионален развој, а 1 милион денари се практично од буџетот на општина Штип. Ова е за нас дополнителен мотив за следната година да ги следиме сите програми кои што ќе бидат објавувани и практично преку нив со наши проекти да аплицираме за да можеме да помогнеме во урбанизацијата и во подобрувањето на патната инфраструктура на територија на општина Штип. Остатокот од делницата по првичните најави ќе се асфалтира во зависност од временските услови или истата ќе остане за почетокот на следната градежна офанзива во наредната година.